Предпладнево во Тетово и во Полошкиот регион преовладува облачно време, со температура на воздухот измерена во 11 часот од 2 степена, а дува слаб до умерен ветер од северен правец. Релативната влажност на воздухот 59%. Во Полошкиот регион и во Тетово до крајот на денот ќе преовладува променливо облачно време со сончеви периоди и со умерен ветер од северен правец. Највисоката температура на воздухот ќе достигне до четвртиот степен. Утре се очекува сончево време со умерена облачност и со слаб до умерен ветер, претежно од јужен правец. Поради намалувањето на облачноста, утринските температури ќе бидат насекаде негативни и ќе се движат од -12 до -3 степени, а дневната највисока температура од 1 до седмиот степен. Во Тетово и во Полошкиот регион утре времето ќе биде сончево со умерена облачност и со слаб до умерен ветер од јужен правец. Утринската температура во Тетово ќе се спушти до -10 степени, а дневната највисока температура ќе достигне до четвртиот степен. Од понеделник ќе преовладува променливо облачно и потопло време со повремени врнежи од дожд. Дневната температура на воздухот ќе се движи од 2 до 9 степени, во вторник од 3 до 10, значи, како што кажав, во благ пораст. Значи, дневната температура, како и утринската, ќе бидат во благ пораст.